како настанала улица Македонија. Градот, нели, бил старата турска чаршија, се направила железничката станица, Музеот на град Скопје, кој што имала за цел да го поврзе градот со Дубровник и Солун. Сите тие куќи, палати кои што биле на улицата за свечено да се стигне до железничката станица, биле велелепни палати кои што понатаму и се граделе од српски, од руски, продолжиле да се градат. Таа линија сега е пешачка, станала пешачка во 90-тите или во 2000-те, некоја жена архитект што била на центар, не архитект, градоначалник, нејзина иницијатива било, а претходно иницијативата била на Тихомир Арсов, архитект, кој што има нацртано скици како да биде таа пешачка. За жал, заради големиот број на трговски центри, дуќаните во приземјата не се во целосен капацитет. Мислам дека треба, освен реставрацијата на хотелот Бристол, што е прекрасна иницијатива, ја поддржувам секако, мислам дека треба да се поработи на реставрација на целата улица од аспект на животна реставрација. Значи, да се врати пешачкиот амбиент, а тоа ќе се врати со внесување на квалитетни содржини во приземјата.